Избегнувајте производи во оштетени, нагмечени, надујени или напукнати конзерви, тегли, кутии и други амбалажи. Не купувајте готови јадења кои стојат во открини садови. Разделувајте ја сготвената од суровата храна. Добро измите ги овошјето и зеленчукот. Ова се само дел од препораките на Агенцијата за храна и ветеринарство, според која здравјето влегува низ уста и затоа треба исклучително да се внимава како, каде и што јадеме. Особено е битно ведат од агенцијата кога пазарат купувачите да го читаат означувањето на производите, а ако јадат надвор од дома и евентуално се посомневаат во исправноста или безбедноста на храната, да направат друг избор. Секогаш внимавајте лицето која приготвува или послужува храната, правилно да ракува со неа. Во маркетите пак кога купувате, читајте го означувањето на производите. Согласно постојниот правилник, тоа треба да биде јасно видливо и разбирливо со прецизно наведени алергени, адитиви, витамини и минерали. Практично ги дава сите необходни информации за составот и начинот на чување на храната, рокот на употреба, нето тежината или волуменот. Врз основа на кој потрошувачот може да изврши правилен избор, велат од агенцијата. Во Македонија постојано се спроведуваат кампањи за здрава храна и тие се најчесто поддржани или реализирани од Агенцијата за храна и ветеринарство. Во една од нив безбедна храна за здрава иднина, опфатени се повеќе сегменти, препораки за мијење, раце пред секоја јадење, паметно порачување кога се храниме надвор од дома, совети за транспорт на храна и препознавање симптоми на болести предизвикани од храна.